Ставот на владата го пренесува и премиерот и вице-премиерката Радмила Шекеринска и министерот за надворешни работи. Остануваме на истиот став. Сметаме дека дадениот прилог од наша страна по лидерската средба ги одразува севкупно сите аспекти кои што се потребни за да се заштити идентитетот и на македонскиот народ, меѓутоа ги одразува и сите оние останати делови кои што ги обележуваат Македонија како мултиетничка држава и сметаме дека е тоа добар предлог за конечно решение во однос на средбата која што предстои утре во Њујорк Јорк помеѓу министерот Димитров и министерот Коцијас. Останува да причекаме, ќе имаме официјални информации, ќе ги споделиме соодветно со медиумите.